Кочани беше домакин на најуспешните фолклорни ансамбли, пејачки групи, солисти и оркестри, учесници на 15-тата регионална ревија на музика, песни и ора, која организираше Сојузот на Сдруженијата на пензионери на Македонија, чиј домакин беше Кочанското пензионерско сдружение. Над 200 учесници на ревијата, облечени во традиционални народни носи, со музика и песна, продефилираа низ улиците на градот, презентирајќи ја играурната и песнопојната традиција на градот од кој доаѓаат. Пред 15 години, кога се одржаа првите регионални ревији на песна, музика и игри, учествуваше во 9 сдруженија, учествува и 2 сдруженија токму од овој источен регион. Тоа е Кочани и Берово. Аплодиси за нив, бидејќи тие беа основоположители, оние основачи на една многу значена културна манифестација која се разви навистина на едно многу високо рамниште и сме пример не само за Балкан, туку и за Европа. Се наоѓаме во едни политички турбуленции во моменти кога имаме неизвестности на политичката сцена и во моменти кога сме секојдневно окупирани со такви теми кои што не ни се драги, не ни се мили. Денешната средба, денешниот настан е токму еден патоказ како треба да настапуваме ние, поготово оние од истокот. Денеска ние сме сите едно, сите заедно, да го представиме нашиот фолклор од источниот дел на Република Македонија. Источниот дел изобилува со богат фолклор, со песни, со музика, со игри, со ора, и ние денеска на тој начин ќе се представиме и самите, и ќе представиме Република Македонија, и ќе се представиме како треба да живееме во едно заедништво, како треба да имаме единствена цел, а таа цел е да живееме заедно. На сцената на Домот на културата Бели Мугри во Кочани настапија представници на Сдруженијата на пензионери од Виница, Македонска Каменица, Делчево, Пехчево, Берово и од градот домакин Кочани, презентирајќи дел од фолклорното богатство на општините од каде доаѓаат. Подпредседателот на извршниот одбор на Сојузот на Сдруженијата на пензионерите на Македонија Салтир Каровски на Кочанското и Беровското Сдружение на пензионери им врати признание од Сојузот за континуирано учество на досегашните ревији на музика, песни и ора. Председателот на Сдруженијето на пензионери Кочани Ѓорги Серафимов со висока оценка за настапот на ансамблите од Сдруженијата учесници на ревијата, како и за високиот квалитет на прикажаното од нивна страна. Серафимов во името на организаторот на ревијата на Сдруженијето на пензионери Кочани на учесниците им врати благодарници. Учесниците на регионалната ревија на музика, песни и ора од источниот регион по настапот се дружија заеднички во ресторанот Амор, каде што песната и орото траја до доцните попладневни часови.